Стручни медицински лица, социјални и здравствени работници, директори и представници на основните училишта, градинките и од граѓанскиот сектор присуствуваа на состанокот што денеска го иницираше градоначалникот на општина Кочани Николчо Илиев. Социјалците подеднакво да бидат информирани и координирани да действуваат во однос на епидемијата од жолтица во Кочани. Според епидемиологот од Центарот за јавно здравје во Кочани, доктор Горан Николов, досега се евидентирани 32 лица заболени од хепатит од типот А, од кои најголем дел се во роднински врски. Изворот на заразата е од улицата Стамен Мано во Кочани, на која има социјално загрозени граѓани, кај кои при посетата од надлежните институции е регистриран висок степен на нехигиена во нивните живеалишта. За да се стопира ширењето на заразна жолтица, беа прифатени неколку мерки за превентивно действување во наредниот период. Градоначалникот Илиев повика сите масовно да се вклучат за подигање на јавната свест за одржување на хигиената на сите нивоа. Училиштата и градинките да ја заекнат контролата на личната хигиена, а општина Кочани ќе обезбеди хигиенски пакети за семејствата од социјално ранливите групи. По препорака на здравствени служби, потребно е да се овозможи позасилена дезинфекција во училниците и ограничено движење на надворешни лица во објектите на градинката. Беше заклучено граѓанските организации да се вклучат во засилена едукација и родителски средби за подобрување на хигиенските мерки во семејни услови. Во наредниот период, општинските комунални служби и комуналното јавно претпријатие Водовод уште поинтензивно ќе работат на инспекција и отстранување на дивите депонии кои експресно се обновуваат во одредени делови на градот. Жолтицата од типот А или болеста на нечисти раце, како заразно заболување, бара изолирање на заболените, лекување од 30 на дена и остава траен имунитет.